нема никаков пазар за претседателските избори, туку има концепти. Тој концепт се вика консенсуалност и тој го промовира Демократската унија за интеграција, затоа што тоа е начин за, нели, одбегнување на мајоризација на гласот на втората мнозинска заедница во Република Северна Македонија. И преку таа политика ние успеавме веќе да добиеме како заедница и претседател на собрание, и министер за одбрана, и министер за внатрешни работи, и државен правобранител, и народен правобранител, и зашто да не во иднина тоа да биде и претседател на државата, и премиер на државата, и гувернер на државата. Тоа се тие позиции кои што господинот Ахмети, ако се сеќавате на претходниот конгрес на партијата, ги спомена и рече дека албанците имаат квалитативни кадри да ги исполнуваат сите овие празни места, не празни места, туку сите овие места кои што доскоро беа резервирани само за една етничка заедница. Денеска градиме општество на квалитетни луѓе да ги заземат овие позиции. Сметаме дека албанците имаат квалитетни кадри кои што може да ги исполнуваат сите овие места.